И најголемата домашна комора со барање до власта, сите даночни промени, особено за зголемување на даноците, да се усвојат и објават најдоцна до 30 јуни во тековната година, а да почнат да се применуваат од стартот на наредната и да не се менуваат цела година. Бизнисмените бараат државата да воведе даночен календар, со што ќе имаат барем по половина година да се прилагодат и да бидат заштитени од адхок промени. Ова доаѓа откако лани владата во последен момент одлучи да го воведе прогресивниот данок од стартот на 2019. Компаниите веќе ги имаа направено бизнис плановите, па даночната реформа ги принуди на брзина да ги менуваат, а тоа ги изложи на додатни трошоци. Исклучок би биле само намалување на даночните обврски. Тие се позитивни за фирмите и би можеле да стапат на сила веднаш. Кога ќе знае бизнис секторот дека заклучно со 30 јуни во тековната календарска година се донесени сите измени кои што ќе следат во даночната сфера, целата втора половина од годината бизнис секторот ќе може да се ги да се подготви за измените кои што следат, ќе може да се ги вгради во бизнис плановите за наредната година кои што ги прави. И исто така ќе знае дека кога ќе почнат да бидат во примена новите изменетите даночни услови од почетокот на наредната календарска година, тие ќе важат во текот на целата календарска година. Само така ќе се тргне опасноста од непредвидлив деловен амбиент, тој ќе стане извесен и стабилен, а фирмите навреме ќе знаат дали им се исплати да влезат во нови инвестиции и да отворат работни места. Тоа ќе натера и власта правилно да ги планира даночните приходи и да не си дозволува да прави нагли промени во текот на годината. Од комората сепак немаат информации дали конкретно некоја инвестиција била одложена заради воведување на прогресивниот данок. Персоналецот пак веќе донесе повеќе пари во буџетот во јануари годинава, приходите од тој данок се повисоки за околу 14% во однос на истиот месец лани.